Во 2000-та година ти ќе бидеш на 40 години, нели? Да. А што мислиш? Како ќе биде тогаш, Кумана? Па, почисто. Големо. Како ќе изгледа тоа? Па, ќе имам повеќе цвекиња. Насекаде паркови, зградите ќе бидат големи и убави. Поубави од денеска. А како тоа ке... поубави? Па поубави со разни облици. Облици на животни ќе бидат пофантастични и ќе биде се поубаво. Но ќе биде и добро ако има и ракети. Ракети? Зошто? Па за патување до месечината. Ти мислиш од Куманово би можело за месечината да се патува? Би можело. Ти би сакала ли да патуваш? Би сакала. А до некои други планети? Би сакала исто така. А како ќе учат децата во тоа време? Па децата ќе бидат многу радосни, ќе им предаваат роботи. Роботите се ќе работат. И книги ќе има, колку што сакаш, од целиот свет. Земај, ама да вратиш, инаку роботот може и да те казни. Па како тој ќе знае дека не си вратил? Е, па тој ќе забележува. Како библиотекар? Тој... Да.